Χριστοτσός. Светскиот македонски конгрес најстрого осудува вандализмот и демолирањето на оградата од градилиштето и сквернавењето на осветените и благословени темели на крстот во Бутел од протестанти предводени од дел на раководството на ТУИ. Извршено на 3 март годинава. Веќе видено од ИСИС во Ирак и Сирија. Светскиот македонски конгрес потврдува дека во Македонија нема да се повтори украинското и сирийското сценарио. Во Македонија нема да дозволиме војна на етничка и верска основа со цел рекомпонирање на владата заради промена на името на државата Македонија и идентитетот на македонската нација. Затоа што никогаш тука и не живееле. Тоа се дел од оние 150.000 косовари на кои неуставно се им даде македонско државјанство за коалиција со ПДП, што трајно ја промени етничката и верската карта на Македонија. Од тука и препораката заради елиминација на етнички тензии и конфликти, собранието да донесе уставна декларација, независно од пописните резултати, кои може да спаднат на 13-15% од вкупното население, затекнатите права на малцинските етнички заедници да останат во Усталот како нивна заштита од мајоризација на мнозинството. СМК упатува барање до министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Куќе предарено! Кодош, предали! На крстот во Бутел да ја врати локацијата во владение на изведувачот на градежните работи и да преземе мерки против сторителите кои го оштетија имотот на градежната парцела. Светскиот македонски конгрес ги осудува командите на министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски и на помошникот на министерот за градска управа на Скопје Лазо Вилковски, кој на денот на осветувањето на темелите на крстот на 27 февруари издадоа налог за прераспоредување на кордоните полицајци од 5 реда под подвозникот на 1 ред на улицата со цел демонстрантите да ги пробијат и да се судрат со учесниците на осветувањето, да Оставка! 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 Лазо Вилковски принципе присутни му пришел на изет меджити, поразговарале, се тргнал настрана, пошто очекувано кордонот полицајци од еден ред со туркање бил растворен. Срека што единицата за брза интервенција ги поставила борните возила на подвозникот и ги спречила демонстрантите да продолжат до местото на осветувањето за да настане обшта тепачка. Светскиот македонски конгрес го осудува однесувањето на министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски, кој на трети не издаде наредба за заштита и им овозможи на протестантите од Чаир вандалски да го запоседат градилиштето на крстот во Бутел. Светскиот македонски конгрес го прашува министерот Оливер Спасовски дали овие постапки се дел од сценаријето на неговиот помошник Едмунд Атеми, дека треба да се лее крв по улиците во Македонија. Дојдовме овде за да не одиме таму каде што треба, демонстрирајќи висок степен одговорност за јавниот ред и мир, за да побараме министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски да се ја изврши работата, наместо граѓаните да ја земат правдата во свои раце,
како што тоа го правиле до началникот на Чаев, секојдневно и на секаде, кршејќи го уставот и законите. Така е. Чаев не смее да стане гето во центарот на Скопје на организирана мафија на радикалните исламисти и вахабити. Уставот и законите мора да важат подетако за сите и на секое место. Светскиот Македонски конгрес и накаму бара Уставниот суд да ги поништи законите донесени врз основа на договорот во Пржино од минатата година и да го воспостави уставниот ред и поредок во земјата. Светскиот Македонски конгрес изразува жалење заради создавањето на паралелни министерства и паралелно обвинителство. Светскиот Македонски конгрес изразува жалење што го вплеткавме Министерството за внатрешни работи во управни и судски постапки за валидност на одлуките на министерот, а што е намалува борбената готовност и мотивацијата во услови кога земјата се соочува со бегалско цунами на јужната граница со Грција, која може целосно да ја дестабилизира Македонија. Светскиот Македонски конгрес го почитува правото на мирен собир, но апелира до граѓаните да ги почитуваат животите и имотите на граѓаните како неприкосновени и од Министерството за внатрешни работи пара еднакви мерки за нивна заштита и за сите со исти аршини. Така е! Светскиот Македонски конгрес ги осудува агресијата и насилството за остварување на барања во спротивност со уставот и законите. Неприфатливи се образата и одмаздата против крстот како символ на верата, на мирот и на љубовта. Македонците ниту една џамија и воградба не срушиле, ниту еден символ на Албанците не отстраниле, но тоа не е слабост за перманентно силување на трпението на државата и на мнозинството. Се има граници. Затоа и барањето до министерот Оливер Спасовски нека не го провоцира трпението на мнозинството, мислејќи дека со кршење на уставот и законите и злоупотреба на Министерството за внатрешни работи, СДС ќе влезе во коалиција со ДУИ партиите на албанците. Туку да обезбеди оперативни мерки за градилиштето на крстот во Бутел и воспостави еднаква примена на законите на редот и поредокот на целата територија во земјата. Светскиот Македонски конгрес подсетува дека изградбата на крстот во Бутел е во согласно со Законот за локалната самоуправа, не подлежи на бадинкеровото мнозинство при одлучувањето и не повредува ничии права и слободи. Според членот 41 од Законот за локална самоуправа, прописите кои се однесуваат само на културата, употребата на јазиците и писмата, на кои зборуваат помалку од 20% од граѓаните во општината, утврдувањето и употребата на грбот и знамето на општината се усвојуваат со мнозинство гласови од присутните членови на Советот, при што мора да има мнозинство гласови од присутните членови на Советот кои припаѓаат на заедниците кои не се мнозинско население во Обштината. Светскиот Македонски конгрес истовремено подсетува дека според членот 49 од Уставот, бадинкеровото мнозинство, односно покрај гласовите на мнозинството присутни пратеници и мнозинството гласови од присутните пратеници на малцинските заедници, се одлучува само за прашања кои директно ги засегаат културата, употребата на јазиците, образованието, личните документи и употребата на символите на малцинските заедници и за ништо друго и за ништо повеќе. Светскиот Македонски конгрес смета дека албанска црква може секогаш да се изгради во вториот Ерусалим, древниот Охрид во Македонија, ако албанската православна црква во Република Албанија влезе во сослужение со Македонската православна црква и ако владата на Република Албанија дозволи изградба на Македонска црква во Тирана на реципроцитетна основа. Така е! Светскиот Македонски конгрес повторува дека во Бутел живеат речиси 70% македонци. За Светскиот Македонски конгрес е скандалозно
мешањето во надежностите на општина Кутел и окупацијата на дел од незината територија од страна на градоначалникот на соседната општина Чаир. Градоначалникот на општина Чаир го подсетуваме дека и урбанизацијата на дел од општина Газибаба во делот од парк шумата Газибаба уставниот суд ја поништи како незаконски упад на туѓа општинска територија. Македонски конгрес подсетува дека основите на Охридскиот рамковен договор се почитување на етничката и верската карта на Македонија и унитарноста на државата. Светскиот Македонски конгрес најостро ги осудува изјавите на радикални челници на ДУИ дека Бутел е албанска општина. Светскиот Македонски конгрес ја осудува демонстрацијата на сила на малцинството врз мнозинството и промената на етничката и верската карта на Бутел и во Македонија воопшто. Македонија обезбеди механизми за спречување на мајоризација на мнозинството врз етничките и верските малцинства, но малцинствата се должни да ги почитуваат законите на мнозинскиот народ во државата Македонија. Македонија никогаш нема да биде теократска држава во која владее шеријатот и тоа треба на секој да му биде јасно. За тие со шеријатот и радикалниот ислам, среќен им пат за Саудиска Арабија во Македонија нема да миреат. Така е! Македонија! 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 Продаваат земјата и имотите, што ја менува етничката и верската карта на Македонија. Македонската земја е бесцената, затоа што е света и од Бога нам дадена. Светскиот Македонски конгрес подсетува дека крстот не е символ на етничките заедници, туку на верските заедници. Крстот во Бутел и то било каде во Македонија воопшто не представува порака на македонците против сожителство со албанците. Напротив, крстот во Бутел е символ на мирот и љубовта, наспроти омразата и војната, бидејќи колку е македонски, толку е албански и припаѓа на сите христијани во светот и на христијаните во Македонија. На ДУИ и ВЗ, еве крст во Бутел да се прекрстат пред Господа. Светскиот Македонски конгрес повторува дека крстот во Бутел не представува политички реваншизам заради споменикот на она во Чаир. Споменикот на она во Чаир воопшто не е повод за крст во Бутел општината. Крстот во Бутел не е дивоградба. Крстот во Бутел се гради со одобрение за поставување и со законски потребната документација. Светскиот Македонски конгрес повторува дека крстот во Бутел не е конспирација или провокација против никого, крстот е нераскелив дел од културата и историјата на Македонија со милениуми.